Добро вечер, граѓани и граѓанки. Еве, вие не поканивте на средба, ние си дојдовме, па повелете, пукајте. Па еве, и самите гледате колку е мрак овдека, значи, што ќе биде? Не бива вака, стварно не бива, живееме во мрак. Испокруживме и нозе, и да. Полис, но сто сме у мрак. Срамота! Срамота е ова град, началници у 21 век да се случува, нели? Ке се сложите си ама дека се срамота, согласувам. Па зошто ве гласавме? Ама се согласувам со вас, ама не е до мене, мислам, го сваќам вашиот револт. Ебе, шо сваќете, сваќете, не сваќете ништо. Пред некоја вечер си одам на кај дома и еден манијак, шшшшш, ми вика, мацао, ке се качеш ли со мене у коло да се провозам? Срамот, исто, срамот. Исто, пред некоја вечер манијак, ама среќа мене, татко ми ме зима, па не сум сам, иначе да бев сама, готова ке бев. Срамот. Абе, човече, ја дупка поводив, бе, е мрак, е магла. Леле. Ја поводив дупката, картерот отиде, го скрши. Много ми е жал, много ми е жал, стварно ми е многу жал. Ама верувајте дека ние од општина не сме за ништо криви. Еве ја го донесов тука мојот советник Ѓуро. Ѓуро, ај објасни на луѓето. Па кратко и јасно. Во игра се ЕВН, финанси, регулаторна и владата. Сеа тие приказки ние ги знаеме, демек владата вика на општините да штедат струја, бе. Не ни кажувајте сега. Ама не е тоа. Не е тоа, госпожа. Не е тоа проблем. Не е тоа проблем. Главниот проблем е во тоа што цената на струјата во општините се дигна до плафон. Е, и сакаме да ви кажеме дека сега во војна се ЕВН, финанси, регулаторна и владата од една страна и општините од друга страна. А зошто? Затоа што повеќето од општините се опозициони. Не местат. Не, ама значи вие за се имате одговор, одма смислувате одговор, не лажете се. Не, не ве лажеме, девојче. Мислам, еве, послушајте само 30 секунди имам со цифри све да ви објаснам и да ви аргументирам. Ај кажи, ај кажи, момент, ај кажи. Момент. Ева на граѓаните им наплаќа такса за улично осветлување по стара цена. Тоа е прва работа. А втора работа, ние општините купуваме струја 5 пати поголема од она што беше, да речеме, преклани 2020 година и така натаму. Во цифри Битола, општина Битола, еден месец од лани, рецимо октомври, има платено сметка за струја 177.000 евра. За истиот месец преклани има платено само 26.000 евра. Општина Карпаш, по информациите ја што ги имам, за 3 месеци лани има платено сметка за струја 211.000 евра. А пазете, тоа им бил проектиран буџет за цела година од 12 месеци. Сваќате кај е проблемот? И затоа вие немате улично осветлување. Фактички, вие се тепате со СДС, ние страдаме. Точно така. И вие си го мерите и ние страдаме. Така ќе му дојде. Така, е, вас да ме фати човек да ме тепа додека не испуштите душа. Убаво кажа девојче, така е. Море идете у три. Нема, управо си, управо си. Управо си, па направо си. Ајде бе, мрак ми падна више и у очи и сега, ајде си. И мене. Ајде, ама чекате, чекате. Ама чекате, ама што да чекаме? Ама сега ми денот почна се зголемува, ќе биде подобро. И посветло. Да. Ама ајде идете у три лепе бандити. Не, нема, ај си да, управо, бандити. Управо си, управо си, бандити се, бандити се. Бандити се, тачно. Така е, така е. Мислиш на сватија? Ти е гајлик.